Добродетелниот живот, пат кон вистинското усовршување. Одбегнувај ги младешките похоти и стреми се кон праведност, вера, љубов и мир. Второ послание до Тимотеј, 2-ра глава, 22-ри стих. Апостолот Павле не поучува дека духовниот живот бара свесен избор. Тој не вели само да се бориме со злото, туку бегајќи од младешките похоти, свесно да го избираме доброто. Чистотата на срцето се чува преку стремеж кон праведност и вера, кон љубов и мир. За стекнување на овие суштински доблести потребни се силна волја и пожртвуваност. Оттука, треба да знаеме дека човекот се обликува според она што го негува, но и според она кон кое постојано се насочува. Затоа нека нашиот живот биде катадневно устремен кон добродетелност и кон усовршување во доброто за сите и за се. Одбегнувај ги младешките похоти и стреми се кон праведност, вера, љубов и мир. Второ послание до Тимотеј, 2-ра глава, 22-ри стих.